Новите превентивни мерки на владата кои ќе започнат да важат од утре, 8 април 2020 година, на целата територија на државата, се последица на нецелосното почитување на досегашните од страна на граѓаните, а се во функција на спречување на ширењето на пандемијата, особено во период кој се смета за најкритичен. Полицискиот час наместо во 21 часот од утре ќе започнува во 16 часот и ќе завршува во 5 часот во работните денови, а во деновите од викендот, сабота и недела, ќе има целодневен полициски час за сите граѓани, односно од 16 часот во петок до 5 часот во понеделник. Лицата над 67 годишна возраст од утре ќе може да се движат надвор само од 10 до 12 часот од понеделник до петок, а младите до 18 години во работните денови ќе може да излезат од дома само од 13 до 15 часот. На јавни места се забранува да се движат повеќе од двајца граѓани во групи, освен ако се работи за родител со свои деца кои имаат до 14 години. На земјоделците кои имаат земјоделски активности дозволено им е движење во рамките на територијата на селата и тоа само за работни потреби. Аптеките ќе работат непречено, а Министерството за здравство ќе изработи план за непречена работа и на здравствените установи. Исклучоци од забраната за движење важат за полицијата, армијата, здравствените работници, јавните здравствени установи, приватните здравствени установи и матичните лекари, како и за маркетите и рестораните кои се доставувачи на производи.